Бојкотирај, постој и опстој. Со ваква порака на борба против промена на името, невладината Млади за Македонија и иницијативата сочината од над десетина одделни организации, сите за унитарна Македонија, повикаа на бојкот на претстојниот референдум. Храброста, енергијата и креативноста на членовите на Бојкотира се чинители кои чекор по чекор го рушат режимот на СДСМ и Зоран Заев во Република Македонија. Од Сите за унитарна Македонија и Млади за Македонија велат дека досега оствариле средби со илјадници граѓани низ неколку градови низ Македонија и порачаа дека вулгарните навреди упатени до нив од страна на политичарите нема да ги поколебаат во намерата да продолжат да ги повикуваат граѓаните да бојкотираат. Уставот на Република Македонија, Законот за избори, изборниот закон и Законот за референдум и останатите облици на непосредно искажување се многу јасни. Нашето избирачко право е слободно и секој според својата совест одлучува и бира дали ќе го искористи правото или не. Значи, правото не е должност на избор. Секој има свое право да гласа и да не гласа. Да излезе да гласа и да каже за или да каже против, но и да не излезе, да бојкотира, што значи и на тој начин ја изрази својата волја. Од движењето Бојкотирам велат дека се за Европска Унија и НАТО, но не по цена промена на уставното име.